секој ден, убав ден со Радио Бела. Почитувани слушатели и гледачи на Бела, продолжуваме понатаму со нашата програма. Јас сум Зоран Игески, нов водител во ова студио и продолжуваме како што и претходно беше со редење на нашите гости, одбрани гости би рекол, а еден од моите гости кој го одбрав намерно како прв, бидејќи има причина според мене броев, тој ќе каже самиот дали е точна бројката, некаде над 45 години рекорд во тренерски стаж од областта на спортот. Тоа е гостинот Трајче Дамевски од Стрелаштвото. Добар ден. Добар ден до вас и до сите слушатели и гледачи на студио Пела. Се надевам дека ќе биде доста интересен овој разговор кој ќе го водиме за спортот Стрелаштво и мислам дека овај слушателите и гледачите ќе бидат задоволни. Јас пресметав 46, во дилема бев дали 49, вие ќе кажете која е точната бројка, од која почнавте, па се до денес како тренер? Па видете, тренерскиот стаж го почнав 73-та година, како еден од најмладите во тоа време, негрек на 23 години неполни, од активен стрелец се прапорлив да бидам тренер, бидејќи тренерската работа е посебно, а стрелаштвото како стрелец е ново подруго. Тоест, по прилепски ќе кажам дека две лубеници под мишка не се носеа, автоматски морав да одберам дали ќе видам активен стрелец или ќе видам тренер. На крајот преовладува поголемата интересна работа за мене и предизвик да видам тренер професионален. И тоа е точно дека најдека ова ме 49-та година во спортот стрелаштво како професионален тренер, иако сум моментално во пензија. 49-та година, ако споредиме во фудбалот, знаеме, тренерите се минуваат како чорапи, при секој неуспех, нов тренер. Како вие издржавте во стрелаштвото? Дали таму е подруга атмосферата, може би? Што мислите вие на голема разлика од фудбалот до стрелаштвото? Како обстојувате 49 години? Почетокот беше доста тежок, бидејќи имавме доста постари стрелци од мене, искусни, и тоа изискуваше многу голем напор за собствени во спортот стрелаштво. Меѓутоа, после втората, третата година, сватија дека јас станувам професионалец во спортот стрелаштво, и беа самите задоволни од она што го работевме и од постигнатите резултати за тоа време, кажувам, бидејќи кој ќе земите дека 73-та година спортот стрелаштво беше само на ниво на национална програма, немавме тогаш меѓународна програма. Во Прилеп за тоа време имаше еден невидено голем развој на спортот стрелаштво, бидејќи скоро сите работни организации, школи имаја свои тогаш дружини, ги викавме, а јас, добро, ако се сеќавам, беа 4-4 во градот. За да ги обединиш сите заедно, да организираш надпревари, стварно требаше многу, а ја бев единствен професионалец тогаш вработен во Обштинскиот стрелачки сојуз, и мислам дека она што го замислив како млад, го исполнив, па се од денес мислам го исполнувам тоа. Значи, бевте единствен професионален тренер во стрелаштвото, дали тоа значи дека немавте некој конкурент што сака да ја зазема вашата позиција? Видете, во тоа време немаше таков кадер? Постоја само 4 или 5, да не грешам. Имаше тројца тренери во Скопје, еден тренер имавме во Охрид и еден во Прилеп. Значи, докај што јас добро памтам, беа 5 на ниво на Македонија. Со завршени тренерски курсови од месец дена, у ствари грешам, тогаш имаме уште еден Никола Вуковиќ, Бог да го прости, беше првиот тренер во Прилеп кој имаше завршено школа во Бадија. И јас го наследив спортот стрелаштво буквално од него.
доста ми помагаше и накнадно и мислам дека успеавме заедно и Кач Киновски е тука, кој е долгогодишен спортски работник до ланската година Оловна ни беше и председател, кој и успеа да го одржи овај клуб од 91 година до 2000 година да остане во рамките на ниво Македонија, познат како, знаете, долги години бевме прваци на Македонија и по широко надвор од границите на Македонија. Доста имаше од во спортот стрелаштво, во поновото време кога почна се работи меѓународна програма, ние бевме како херој Прилеп, познати во цела Европа, а бевме веќе познати и во светот со првиот олимпијец Дарко Насевски, тоа е 1996 година, во Атланта. Значи, ова е еден време по вие што го нарекувате, во кој што имаше и доста успеси, имавме и падови, тоа сето зависеше од финансиската положба на тогаш Обштинскиот стрелачки сојуз. Може да се каже дека стварно имавме поддршка од тогаш СИЗО за физичка култура и од секретарот на СИЗО за физичка култура Тапшиовски, кој навлезе во спорто малце повеќе во стрелаштвото и најде кај 80-тите години набавивме на 20 нови пушки преку словенците од Германија. Тоа даде еден многу голем мотив. Се извинувам. Даде еден голем мотив за да може да се направат многу високи резултати во тоа време. Како што јас одма би почнал. Ќе се навратим на тие резултати, меѓутоа сакам само да ве прекинам за момент. Спортот, како секој спорт и стрелаштвото, има и резултати високи, но има и некојаш неуспеси. Дали во некој кризен период помисливте, ајде, доволно е со стрелаштвото да се префрлам во некој друг сектор? Да видам искрен, не, во ниједен момент не помислим на таква работа, без разлика на успесите, некој пат и неуспесите. Бидеше, јас го кажа, поно што е многу основно и битно. Не зависеш само тоа од мене, него зависеш од генерации на стрелци, од финансиска конструкција, оружје и опрема. Меѓутоа, со самото време, како одевме година за година, ние одевме се понапред и понапред, така да, можам слободно да кажам, добивме опрема, со која што стварно можевме да работиме, и нормално е дека после тоа излегува многу високи резултати. Значи, немаше потреба да размислувам за некои оставки или таква работа. Дали некој побара од вас нешто такво? Оставка или само поддршка имавте? Во еден временски период, кога во нашето обштество, леко тој партискиот систем, се најдува такви луѓе кои сметаја дека, ајде, че го злоупотребам зборот комунист, сум бил па сака да ме сменат, имаше една година доста борба околу тоа. На крајот победи разумот и спортот стрелаштво. Мислам дека останав на таа работа и тогаш ми е единственото што размислував да го напуштам спортот и да почнам друга професија да работам. Меѓутоа, ги издржав тие 9 месеци негдека и после тоа сето тоа си остана добро и можам да кажам дека успеав во она што го замислив во сите тие години, да го направам и се восхитувам, некој по самиот себе си на тоа што го направив. Ајде сега да се подсетиме на тие највисоки резултати. Дали може би највисок резултат е учеството на Дарко Насевски на Олимпијадата, пред малку го споменавте? Во овој момент може да се каже дека тоа беше првиот највисок дострел во спортот стрелаштво на ниво на клубот Херој Прилеп. Меѓутоа, јас би се вратил малце поназад. 86-та година ги имавме Гоце Ристевски. Да, Гоце Ристевски ги имавме. Моментално живе во Америка. Малиот направи рекорд со серијска пушка 366, аз не ги заборавам круговите никогат, и до ден денес като е резултат не е соборен. Каков рекорд? Од 400 можни. Дали е македонски рекорд? Тоа е македонски рекорд и остана до сега.
Наредната година пукаше за сениори во Сарајево, во тогашна Југославија. Таму направи 378 и до ден денески и тој рекорд на ниво на Македонија на Гоце Ристевски не е соборен. Таква плејада на стрелци имаше во тоа време, значи треба слободно се кажи Гранчаровски Борис, Благоја Николовски, Менде Ристевски, од по тие постарите Жан Црневски кој стаса во тоа време да биде репрезентативец на Југославија, Небрежанец, името сега ќе го грешам, али знам дека е презимето Небрежанец, правник заврши, и би можел да редам вакви уште многу стрелци, во поновото сите ги памтам, сега малце ќе ми се извинат некои, што сепак многу години поминаја од ова. Не се малку тоа, значи, да, и да можам, дека не се малку. Да, можам и да се вратам на се тоа назад. Меѓуто, сакам тука да потенцираме на работа. Од она што јас го спомнав во првиот момент, 4-4 стрелачки дружини, во почеток имавме доста кризи во однос на тоа што стрелците беа распрскани во повеќе клубови. Јас успеав од тоа да го направам една градска екипа, тоа што ја нарекув јас, и од тогаш, место Херој Прилеп, се викавме Прилеп тогаш. Во Прилеп ги собрав по добрите 5-7 стрелци и ние бевме 11 години неприкриснувани на ниво на Македонија. Значи, немаше екипа што можеше да го победи Прилеп. Таа селекција, тоа што се направи, после прерасна до крај ден, денеска се работи, мада во Прилеп сега постои уште еден клуб, тие работат посебно. Ние, тоа што успеевме да направиме, некој тешко што може да направи на ниво во Македонија, бидејќи тогаш имавме на војничка пушка трето место во Белград. Ви кажав дека Сарајево Гоце Ристевски направи нов рекорд на Македонија, а беше таму исто така трет, со тој висок резултат. Значи, може слободно да се каже дека плејада на стрелци од нашиот град, од Прилеп, кој работеа, иако тогаш бевме далеко од професионална работа, како што денеска го работиме, се постигна многу високи резултати. Да ми кажете, од кого го научивте овој занает? Кои ви беа најдобрите учители во поглед на тренерскиот позив? Па, видете сега, секој се замислуваш од добрите стрелци дека може да биде и тренер. Тоа јавно го кажувам. Почетокот да би велев, имавме доста расправи околу тие работи, се до не мога додека не се усогласивме сите за да направиме на еден клуб во кој ќе бидат најдобрите, за да имаме секој пат прво место на ниво на Македонија или не дека ќе дадеме надвор Македонија во таа беше Југославија. Инаку, во Прилеп, во овој момент, значи од тоа по старото време, имавме негде 7-8 тренери кои завршија. Меѓутоа, јас сум единствениот дипломиран тренер, надвор од државата, од Академија во Софија Левски. Додека кај нас во Македонија постои виша тренерска школа. За жал, ја не ја порекнувам дека таа не е валидна. Во спортот стрелачство многу малце тие работат практични работи. Додека јас каде што студирав во Софија, 80% е работа практично, за да можеш да знаеш, да совладаш и да му пренесиш на стрелец. Додека кај нас, на вишата тренерска, барем, јас дока ќе имам сознание, се држат 12 до 16 часа. Тоа мислам дека е ептен недоволно, за да може некој тренер да совлада, за да може тоа да го направи, за да го пренесува понатаки. Тоа е ова што јас го размислувам. Кој ви беше вака како идол, тренер, од кого купивте нешто? Па видете, морам да видам искрен, почетокот на студиите за гипоцина во Белград, тоа е Сизот за физичка култура, ми финансираше една година. Јас таму ми останаја само 3 испити уште за полагање. Меѓутоа Сизот се растури, немаше пари. Кај мене веќе семејството порасна за 3 деца.
И искрено кажувам дека направив една добра пауза од 1988 година, па завршив во 2000-та година во на Академија во Софија, каде што место да имам само 3 испити, они од Белград, тие ми признаја дел, меѓутоа полагав сте 6 испити, да завршам тоа. И долите се една работа. Кога почнавме да работиме на ниво на Југославија, ние најмногу комплетираме со спортски клуб Вождовац од Белград и Црвена Звезда од Белград, каде што имаат тие професионални тренери. Тие веројатно беа едни од најдобрите во поранешната да, Југославија. Да, поранешна Југославија, денеска се тие клубови многу јаки. Почнавме на соработка и со Бугарија, каде што стварно многу научив од професор, инаку доктор професор на Академијата во Левски во Софија. Тој беше селектор на репрезентација на Бугарија, каде што не скромно кажувам, никој пат не кријаше нешто што ме интересираше мене да научам, бидејќи се работеше за практичен работ, тој никој пат тоа не го кријаше, дури ми дозволуваше кога бев таму да работам со стрелците од репрезентација на Бугарија. Ја мислам дека тогаш добив и најголемата војда за да можам да работам спорто и да го прожектирам, да речам, во Македонија, онака како што работеше на светска велесила Бугарија тогаш. Така да искрено кажувам дека најмногу научив од тренерите од Белград и од Софија. Во една прилика, тогаш младиот Дарко Насилски рече дека за Олимпијадата во Атланта, 1996 година, кога се подготвил, вие сте му рекле да оди таму и да пука како исто како на тренинг, да ја свати Олимпијадата како еден тренинг. Дали тоа е еден психолошки момент кој сакате да го потенцирате? Мојато знаење, тогаш и мојато искуство, јас кој има како стрелец, поготово што Дарко отиде на Олимпијада без тренер, мојот совет бора да биде исто да работи како тренер, бидејќи ја не бе присутен таму, не можев да кажам што треба да работи. Него го припремав во секој момент таму да го одработи она што се договаравме на тренинг. И може слободно да се каже, Дарко беше најмладиот учесник во Атланта 96 година со 16 години. За да поди таму имавме 2 високи резултати тогаш. На Европското првенство во Будимпешта удри резултат 581, тоа беа цели кругови. Меѓутоа, кога се понудија за да одиме за на Олимпијада, од МОК ни рекоја дека не може Дарко да пука на Олимпијада, бидејќи пукал за младинци. Па моравме ние да одиме наредниот месец на светски куп во Минхен, каде што бил повтор истиот резултат и тогаш се дозволи да оди за Атланта. За Атланта не бевме многу сигурни дека ќе оди, бидејќи имаме само 3 месеци време пред Олимпијадата. Се припремавме месеци нешто во Охрид, му се заблагодарувам што сега, ако тоа време помина Тутунски комбинат, кој ни е возможи да видиме во хотелот, и на стрелачкиот сојуз од Охрид, стрелиштето не беше на располагање. Одработивме, меѓутоа јас и тогаш прогнозирав и кажав дека Дарко ќе се врати со на резултат што ќе упуштиме, меѓутоа дека резултатите ќе дојдат покасно, за тоа што се припремавме. И тоа се оствари така. Дарко се врати од Олимпијадата со 581 круг, каде што за жал доктор му бил тренер таму, место мене, ова е удрил осмица, тој му штракал. Јас се спем и ден денес, како ми го кажуваше тоа Дарко, меѓуто тоа е тоа, така тогаш. Ако се случи, да се подсетиме, тоа вие да не патувате, па тоа не е вообичаено во спортскиот свет, ја мислам кога дека, еден стрелец се пушта без селектор и без тренер. Не сакам многу да се враќам назад на тоа, беше шок и за мене, да пуштиш стрелец на Олимпијада, да е 16 години, а да нема тренер со него. Ем дете, ем само. Да. Тоа беше тоа. Меѓутоа, Олимписки комитет тогаш така одлучи и
да крајме, да клајме крај на то. Битно беше мене дека Дарко не не устрами ни Македонија, ни мене, ни да, херој Прилеп, ни пак МОК. За она што се договаравме го направив. Меѓутоа, не јас на тоа што го кажа за припремите на Дарко на Сеске, резултатот дојде после 3 месеци, после Open Македонија во Прилеп кој го одржуваме, знаете дека беше меѓународен тогаш. Ние после 7 дена отидовме во Топола, кога Максимович, Горан Максимович, тогашниот селектор на репрезентација на Југославија, се опростуваше од спортот стрелаштво и имавме директен дуел со него. Фактички, финале се пукаше Максимович Дарко Насевски, а Дарко резултат удри таму 592 и го изначи светскиот младински рекорд. Значи, тој резултат не се заборава. И му го расипавме славењето на Максимович, Пехарот дојде во Прилеп. Колку што беше Дарко висок, толку и во време Пехарот. Тогаш сватија многу од, и од МОК. Луиже ми вика дека тоа што сум го прогнозирал и што сум го одработил, честно и пред време сум го предвидел. Значи, јас обично, знаете дека тешко прогнозирам резултати, меѓутоа сум убеден, за некои стрелци знам дека може да киксира еден круг или два, или па да качи два круга. Тоа веќе е во спортот стрелаштво посебно е дозволено. Ако е позитивно со два круга, сме уште позадоволни, али сме и задоволни ако тој подбаци еден круг или два. Сметам дека таа мисија со Дарко Насевски и со Олимпијадата заврши одлично, мада сметам дека, по мене барем, мислам дека некој круг ќе види падла доколку бе пијастам. Кажате многу висок резултат во Топола 5-9-2. Значи, тоа е изначување на младинскиот светски рекорд. Да. Дали сметате дека Дарко Насевски требаше во кариерата да има повисоки достигнувања, да биде еден врвен светски или европски стрелец во сениорска конкуренција кога настапуваше? Веќе мораме да се вратиме малку поназад, после Олимпијадата почнаа да се играат игри како тој врвен стрелец да се пресели од Прилеп во Скопје. На крајот го убедија, по враќањето посебно од Топола кога се вративме, го убедија дека тој ќе мора да пука во Скопје, дека тие ќе му помогнат, ќе му купеле мотор, ќе го запишеле на факултетот, ќе му погнеле со факултетот и јас мислам дека нормално едно младо момче така да прифати она што го прифати. Меѓутоа ми е многу криво, тој заврши многу кратко кариерата, бидејќи кога замина во Скопје пукаше 2 години, меѓутоа резултатите му паднаа тотално да бидат многу слаби. Во истото ова време, кога е Дарко кога го правеше резултатот за Олимпијада, веќе имав 3-4 стрелци кои ги припремав за изната, што се викаше тогаш Олимпијада. И тогаш излегува во висок, со висок резултат Магдески. Магдески наредната година пукаше 588 во Атина и освои злато на Балканијадата. Значи, тоа почна фактички дојде да го изедначи рекордот на Дарко кој го пукаше во Македонија, инаку званичен рекорд беше 588, али Магдески го изедначи овој рекорд во Атина со освојување на злато. Потоа имам уште еден резултат, ако добро памтите, Ристо Василев од Струмица пукаше за Херој Прилеп, исто така ги изедначи овој резултат 588. И имаме 5 рекорди од Прилеп на 5-8, кои сега мислам дека многу тешко, во ова време зборувам, некој може да ги направи од овие стрелци. Се надевам дека техниката, опремата и ова се шо е другото, дека ќе излезе некој стрелец, како што имаме веќе 2 девојки кои одскокнуваат во овој момент меѓународна програма, а имаме 6-7 стрелци кои треба да ги заминат. Јас така мислам дека во резултати ќе ги заминат. За жал, ќе ни треба постручна работа, јас се велам, таа е постручна работа, и многу повеќе надпревари од она сега што го работиме на ниво Македонија. Ако се вратиме пак на назад,
во овие долги децении тренерска работа, се учествувале на многу силни надпревари, меѓународни надпревари, купови, првенства. Кои стрелци од светски ранг ви оставија впечаток? А сте ги виделе вака како сега што се гледаме ние, непосредно? Па видете. На тие надпревари. Многу е тоа интересно, како прашање, меѓутоа, искрено кажувам дека во светот на секој надпревар излегуваше некој врвен резултат, така да не може сите ни да ги памтиш. Меѓутоа, Вари Золт го памта најмногу од Мачарска, како јуниор направи светски рекорд и потоа се задржа барем 10 години да биде во врвот на спортот стрелаштво на ниво на светот, не само на во Европа, него во светот. Инаку овдека би истакнал нешто друго. Што забележавте кај него? Кај овие врвни стрелци? Да видите, како се однесуваат? Специфично е на запад сите кои работат дека се само финансира до нај момент додека не направат резултати. Кај нас е многу тешко тоа да го направиме, бидејќи и да направиме некој светски резултат, нас ќе не финансира некој две години и после не заборават. Во светот не е така. Врвните стрелци ги негуваат се до нај момент додека тој не каже дека не можам поиќи да пука. Кога го кажувам, тоа значи дека една опрема да се купи пушка, опрема комплет, треба да купите по 1000 евра. Тога е марки, сега се евра. Кој е тој? Еве, ја ќе го земам клубот мој, кога велам клубот Херој Прилеп, кој е тој што може да оддели за своја собствено дете, без разлика кој резултат ќе го прави, 5500 евра. За да му купи опрема, пушка опрема. Се случи тоа кај нас во Прилеп, двајца стрелци купија сами пушки, по 2500 евра. Меѓутоа сега треба опрема. Значи, тука мора државата и клубот, значи клубот не смеја да се заборе, во можностите ниви да го способат стрелецот за да може тој да постигнува се што е можно по големи резултати. За жал, како држава немаме пари, посебно во нашиот спорт стрелаштво многу малце се дава. Овие врвни стрелци, пак да се навратам на нив, има некои чудни резултати, 400, од можни 400, погодени 400 круга. Како е тоа возможно? Не се е така. Видете, до пред 5 до 6, пред 6 години се пукаше до 40 дијаволи. Сега веќе од светско ниво и жените и мажите пукат 60 дијаволи. И пиштоле са 60 дијаволи. Значи, се враќам... Да, нахаде. Се враќаме, видејќи од 400 се изначува неколку светски рекорди и нема повеќе кругови фаза. Затоа беше изменато. Светската стрелачка организација предвидуваше и направи, ги изголеми круговите, па сега дури пукаме кругови на децимали. Ако имаме цели кругови 10, сега имаме највисока оценка 10-9. Значи, тоа 10-9 значи нешто недостижно што може некој да направи од стрелците. И ако земам сега резултат, што сме пукале од 600-600, сега бе во Белград во декември, од Чика Мата, многу ме бенди се едно дечко и го гледав двата надпревари. Првиот ден пукаше 632, наредниот ден пукаше 629,9. Значи, во овој момент во Македонија е тоа недостижно. Меѓутоа, колка е разликата со македонските најдобри стрелци? Не е многу голема, ама десетина круга, 12 круга сме, се многу круга за нас. Во стрелаштвото се многу? Да. Затоа што еден круг, половина круг одлучува во прво место, а не кај моли 15 круга. Значи, меѓутоа, мене многу ме бенди се ова са, како новина го кажувам, во Белград, јас видов најмалце 50, може и 60 деца кои пукаат од 10 до 13 години. За жал во Македонија го немаме ние тоа и се мора Стрелачката федерација добра ни поголемо внимание на млади кадри. Агенцијата за млади спорт веќе тоа го прожетират ланската година да се финансираат, младинците, младинските категории, а не сениорите и сениорки. Сениорите и сениорките, ако има резултат, може да биде. Ако не, нема финансирање. Мислам дека со ова ново раководство во Федерација, во МСС, ќе се успее да се направи, меѓутоа,
Алце су ми скептик во однос на тоа што постоа само 6-7 клуба во Македонија кои работат. И тука најголемиот проблем е тренажниот процес. Во овој момент имаме професионален тренер кој е платен во Охрид и ние ни дека на друго место во клубовите. Значи, волонтерската работа е една, професионалната е друга. Го знам интересот кога бев под плата и сега интересот кога сум, како да речем, хонорарец, еве нека видам. Да, доброволец. Не можете да подите, да речем, од сабајле тренинг и вечер тренинг. Можам да одвам време 3 сати, тоа е максимум што можам да го одвам, за да можам да му помогнам на тие деца са кои се заинтересирани за овој спорт, а имаме добри деца. Сега во овој момент имаме 3 деца многу јаки добри, кои што треба само да ги оспособиме со опрема. Дамески, имам желба да ви поставам уште многу прашања, подготвив, но време во брзо поминува, секогаш е кратко. Би сакал да спомниме уште нешто, јас имам некоја архива, гледам клубот Херој Прилеп на 18. декември 2005-та. Шампионска титула, не знам која поред, од 2011 што ги спомнавте, пред Кавадарци, во состав Владимир Магдески, Христо Василев, Викторија Андоновска. Да се подсетиме малку на овој настав. Се враќаме назад со тоа што кажувате, значи овие години кога Дарко замина во Скопско клуб работнички, потоа се врати тој во Прилеп по едно-две години, меѓутоа на Дарко јас му објаснив дека ќе му требаат најмалку 2 години со она што сме го работеле да може да се врати во таа форма. Дарко за себе беше убеден дека за 6 месеци ќе го победи Магдески. Поминаа 6 месеци, беше многу далеко од резултатите на Магдески. Во меѓувреме го заврши факултетот, се запосли и е заврши така кариерата. Кога зборуваме за Магдески, жал ми е исто така што после тоа се случи да се откаже од спортот и тој. Викторија Андоновска му стана сопруга, во кој имат и се надевам иден стрелец кој се околу 15 години. Тие стрелци во тоа време можевме да ја правиме екипата мешана, машка, женска, битно беше кој ќе биде најдобар. Прилеп беше најмалце 20 години најдобар во машка екипа, додека Кавадарци секој пат има многу јака женска екипа и од Кичево. На тој напревар, односно последното коло, рекорд на Димна Пешич од Кавадарци 5-9-1 во воздушна пушка. Да, да. Еве, така стои во документација. Точно е тоа, точно е тоа. Меѓутоа, како резултатот беше тој? Сигурно може висок 5-9-1 бидејќи рекорд. Па видете, кога ќе разговараме за Дијаболи кои се пука 400-500-21, беше стварно многу висок резултат и светски. Таа отиде со исти таков резултат на Олимпијадата 2000 година. А тогаш бевте вие селектор? Тогаш бев селектор, со мене беше и мислам дека штета е тоа девојче што на некој начин не професионалци за мене кои работеле во МОК, а ја ги сметал дека сте многу научници големи, бидејќи сите се доктори на науки. Првиот тренинг во Атина е испукан 394, јас еден денес имам траката. Значи, тој е прв тренинг. Се вративме назад, ја прашуваат од раководството што пукаш, а јас си забранив да разговара за резултати. Девојче кој е девојче, тога беше исто многу младо, вели, ја завршив со стотка. И се ја распрашува како шо. Гапич беше добро сеќавам секретар на МОК. Се договорија нешто по плането после одморот да се видат. Јас Дивна Пешич дента не видов. Во 6:30 наутро одеме со автобус на Маркопуло, се викаше стрелиштето Ватина на Олимпијадата.
после доручек, там видим, рече Гапич, ако испукам овој резултат, 324, јас зедов медалје. Јас тоа ще кажа дека наше за нас Олимпијата заврши. И така се случи. Таја потврди многу од онај резултат што ги имам, се врати со 368, не беше последна, беше предпоследна. Меѓутоа, она што го очекувавме да го испука 392-3, го немавме, значи ние потврдив. И сметам дека, дури сметам дека јавно кажувам дека после тоа ме смени од селектор, бидејќи јас во извештајот напишав дека 40% е крив МОК, 30% селекторот и 30% Динови Пешич. Значи, тоа го дававме како извештај, го пишува во книга и тоа станува трајно. И ден денес ке напишано во таа книга за Олимпијадата, дека е тоа. После ми најдоја рачки дека сум јас стар, па ме смени од селектор, па Кладо е постар од мене. Уште 5-6 години. Само како, каде се наоѓа сега Дина Пешич и дали се уште е стрелец? Дина Пешич во овој момент е мажена, живее во Америка, има две деца, машки, не се занимава со спортот, сега се занимава само со сликарство, таа се занимаваше и овде во Македонија. И према тоа што јас контактирам, барем, некој па се слушаме, доста добро живее таму и не се бави со спортот. И сега минатото некако го разгледавме, се вративме назад на успесите, на сите моменти. Сегашноста каква е накратко во Херој Прилеп? Вие се уште сте тренер? Да. Во Херој Прилеп во овој момент кажувам дека ги задржувам по добрите стрелци, меѓутоа сакам да кажам дека знаете од последните 30 години кога раз работам во Херој Прилеп, со секој стрелец кој сака да се бави со стрелаштво, први барам да биде добар ученик. Онај што е, не е барем многу добар ученик, тој не може да запише во клубот. И ден денеска е истото. И мојато најголемо задоволство покрај сите постигнати резултати на ниво на клубот, имам само 8 или 9 деца кои не завршија факултет. Сите се добри граѓани, се е во ред тоа, меѓутоа мене ми е криво што и тие не завршија. Инако ги имаме петтиот брак во спортот стрелаштво и мислам се постигнате. Во се тоа што сега го зборувам како изнена, само требаше да кажам дека имаме уште еден голем талент во спортот стрелаштво, тоа беше Маја Димитриевска, сега е Чешелковска. Таа на 14 и пол години беше 11-та во Европа со 371 во дисциплината пишто. Ако прамена споредба кај инвалидите, Оливера Наковска стана трета на Олимпијада за тој спорт со 365. Значи, јас правим една паралела. Имавме многу високи резултати, меѓутоа немавме слух и мој што викам јас за тој спорт, да го, фактички немавме представник, некој што ќе може тоа да го канализира и да се постигнат многу високи резултати. Во овој момент имаме 6-7 деца кои се стварно квалитетни, од кои 3 го скокнуваат. Јас се надевам дека за една година, двете се веќе стипендисти на Агенцијата за млади спорт, за високи резултати, се надевам дека за една година, честа сам и ова се досега што го дискутираме за високи резултати, од нив ќе ги очекувам и мислам дека ќе го израдуваат и клубот Херој Прилеп и Прилеп. И да завршуваме тука, Дамевски, имате ли наследник и до кога планирате да бидете тренер? За жал, тоа ќе биде најтешкото прашање. Мислам дека во овој момент не гледам наследник, равно кажувам, нема наследник, бидејќи барам, овој ми е петта година, што барам некој да ме наследува или да научи нешто од мене, си дојде своето на се место, бидејќи тоа го потенцира во старт, не може да бидат волонтери, да работат, а да немат приходи. Значи, тоа е најголемиот проблем. Ако се сака да се продолжи со овој спорт на ниво Македонија, мора да има професионалци. Аматерите сме за да помагаме, да најдиме таленти и се што треба. Меѓутоа, професионалците мора да ја завршат оваа работа до крај и да можеме да кажеме слободно дека државата го финансира спортот, а овие даваат резултати врз база на она што го добиваме од државата. Ви благодарам за гостувањето, за разговорот. Благодарам и вас.
и во друга прилика да се видиме. Ние имате една реклама. Ние имаме 4 медиуми. Радио Пила, ТВ Пила, портал www.pila.mk и интернет радио. Вашата една реклама на 4 медиуми. Еден канал е бесплатен. Ке бидете слушнати и видени од илјадници луѓе во Македонија и ширум светот. Дојдете да се договориме 075 235 665.